Група пензионери на Штипското здружение формира иницијативен одбор и бараат одговорот од актуелното раководство. Како ова здружение од најбогато стана најсиромашно во државата? Тврда дека 7 милиони денари пари на штипските пензионери се префрлени на сметка на политичка партија. Најновите сомневања се за тоа дека се потрошени 7 милиона денари во кампања на политички партии. Нашиот извор зборува дека тие пари се дадени на една политичка партија и веројатно, најверојатно, веќе постои кривична пријава за ова. Извршниот одбор и собранието на Сдруженијето на пензионери на Штип и Карбинци не функционира онака како што треба. Распределба за неповратни средства од Сдруженијето на пензионерите за оние лица што имаат мали пензии, истите членове го решаваат на оние лица да се даваат тие неповратни средства што имаат пензија од 25 до 30 илјади денари. Според сегашниот председател на Сдруженијето Александар Захариев, реакциите и обвинувањата биле задоцнети, бидејќи што и да било направено со парите, тоа се случило пред тој да ја преземе функцијата. Вели дека касата на Сдруженијето е празна и дека едва ги покриваат трошоците со 230 000 денари, пари кои секој месец ги добиваат од членарина. Останатите половина милион евра ги проголтал домот за стари лица, за кој не крие дека е дивоградба, но поради истрагата на надлежните не открива повеќе детали. Како се одвивало? Како тоа и тендер е имало? Тендер имаше? Тендеро, еве ќе ви кажам, и цифра беше тендеро е 24995. После, другиот ден у тендеро, 30 милиона. Шо е, како е, зашо е срушена салата и тоа, со кое одобрење, тоа не можам да ви кажам. Председателот на Штипското пензионерско здружение Захариев тврди дека не работи незаконски. Според него се било транспарентно зашто се повика и на контролите од полицијата и УИАП кои не откриле неправилности. Сепак по нова година Централниот пензионерски клуб во Штип ќе биде пломбиран од УИАП.